Полека, но сигурно изминува подготвителниот период за фудбалските екипи пред стартот на пролетната полуетапа. За тоа кој, колку и како се подготвил, ќе покаже тестот Генералка како последен контролен меч за повеќето екипи. Во Штип гледачите во двојниот програм ќе имаат можност да бираат помеѓу двата интересни натпревари во кои главни актери ќе бидат играчите на Брегалница и на Кит-Го Пехчево. Лидерот во третата фудбалска лига, група Исток, Кит-Го Пехчево, за противник на својот генерален тест ќе ја има екипата на Детонит од Радовиш, која пак е лидер во третата лига Југоисток. Натпреварот ќе се одигра на стадионот Бело Брдо утре сабота со почеток во 12 часот. Второлигашот Брегалница својата контролка ќе ја има на градскиот стадион во Штип, а за противник ќе ја има екипата на второлигашот од групата Запад, Гостивар. Натпреварот ќе се одигра исто така утре сабота, но со почеток во 14 часот.